Ланските субвенции на млекарите конечно се исплатени по основ на произведено и предадено кравјо, овчо и козјо млеко по програмата за финансиска подршка во земјоделството. Исплатени се 4430 млекопроизводители со сума од 216.712.603 денари. Висината на директните плаќања изнесува 5 денари по литар за кравјо млеко и 6 денари по литар за овчо и козјо млеко.